Hvala najlepše na svemu što ste rekli. Zahvaljujem se svim gostima na svojim obraćanjima i zar ovo ne govori o svemu da bez zajedništva i saradnje nema napretka u bilo kojoj sferi, a naročito u oblasti sestrinstva i zdravstvene nege. Poštovane koleginice i kolege, dragi gosti, u ime Balkanske asocijacije medicinskih sestara predsednik Goran Mošić potpisaće međunarodne sporazume o saradnji koji će imati za cilj razvijanje međusobne saradnje između udruženja, a kroz kontinuiranu medicinsku edukaciju, razmene znanja i iskustva i unapređenje sestrinstva i babištva Balkanske regije. Molim prvu potpisnicu memoranduma iz Severne Makedonije, gospođu Gordanku Vežlijovsku, predsednicu Здружение на медицински сестри, техничари, акушерки и стоматолошки сестри „За нас“ из Северне Македоније, да приступи потписивању меморандума о сарадњи. Molim našu dragu gošću, predsednicu Udruženja „Za nas“ iz Skoplja, da nam se obrati. Izvolite. Ви благодарам многу. Се надевам дека нема да ви биде пречка македонскиот јазик на кој што ќе ви се обратам од сѐ срце и срдечно, така како што се чувствувам овде меѓу вас. Немам ништо спремено и напишано, како што ме води срцето, како што се чувствувам од сношти, од како што сме пречекани најтопло, така ќе ви се обратам во името на медицинските сестри, акушерките и стоматолошките сестри од Северна Македонија. Почитувам сите здравствени структури и сето она кое што вие го добивте денеска како почит од вашето министерство, од вашиот државен секретар, од вашиот министер, од вашите директори. Меѓутоа, јас секогаш љубам во Македонија да им се поклонам на моите сестри и затоа сега би сакала еден поклон да го поздравам блаженственото во медицинските сестри, им се поклонувам секогаш. Бидејќи ние како претставници на здруженијата сме секогаш во улога на сестринството, би сакала од оваа асоцијација благодарноста да ја упатам во смер дека треба да инвестираме во образованието на медицинските сестри, меѓутоа со должна почит према раководните структури, секогаш да се води рачун медицинските сестри да бидат веќе инволвирани во здравствените политики. Таму каде што се носат одлуките, треба да бидеме таму инволвирани и ние за да го